40 години од своето постоење, свечено одбележа карате клубот Љуботен во Тетово. Во домот на Арама, јубилејот го прославија сегашни и поранешни каратисти, спортски работници и пријатели на клубот. Јованчо Јовановски Шуко, еден од основачите и првите ученици и тренери во карате клубот, искористи прилика да ја промовира својата монографија 40 години во карате спортот. Ово за мене представува голем јубилеј и горделив сум на овој јубилеј, зашто поминаа 5500 деца низ мојата карате школа Љуботен. Сие се добри личности тие, сите, и се гордеам како секој такмичар, тренер, јас што сум постигнал, значи, сите перформанси од такмичар, тренер, судија, европски, светски, селектор на јуниори, сениори. Наше поднебје е да докажеме дека постои од еден спортски клуб Љуботен, една колевка на каратето во Тетово, наградот под шара, моменти се многу, али овој момент мене мислам ми е најдрак од сите. Значи сум добивал од царови, од кралеви, од преседатели, секакви награди, али овој ден данаска ми е најдраж. Значи најдрак 40 години и со среќа и да доживеме и 50 години. Преку фотографии и сечоци од вестници, монографијата ги пренесува најголемите достигнувања во каратето, освоените награди, како и успесите на тетовските каратисти на меѓународните надпревари. Во 4 децениското постоење на тетовскиот клуб, поминале повеќе од 5000 лица кои активно се вклучиле во карате спортот. На оние кои на некаков начин биле вклучени во одржувањето и развој на карате клубот Љуботен, им беа доделени благодарници и признанија.